До мене е шахист кој што по потекло ни доаѓа од Русија. Неговата титула е велемајстор во шах. А јас ќе го искористам на самиот почеток на нашиот разговор, ќе зборуваме на српски, што е посебно интересно во целата оваа комбинација. Да го прашам нешто вакво. Кога јас, кад сам ја била мала, познавала сам Карпова, Каспарова. Кој е бил ваш идол док сте били дете? Карпов. А у нашей шаховской школе то е било как нека традиција. Сви су навијали за Карпова у том матчу, али нажалост резултат бил другачи мало. Так. Рекли сте да е он био ваш на неки начин идол. Дали сте следели све оно што е он имао као резултате у шаху? Не све, само наравно смо гледали негови партии, али најбитни резултат е мач на првенство света, све остало не е баш толку битно. И добро, јас сам бил још мал кад он играл тој мач, а кад он играл са рецимо са Корчним, још нисам бил уопште ја. Тако. У Македонија сте други пут, први пут сте били у Охриду, други пут сте у Скопју. Како сте задоволни од све оно што сте видели у току ових дана на меѓународном шаховском турниру? Нисам баш пуно видео, само играл, спавал и јел, али могу то речи да јесам задоволен свимер, добра е организација и одличен хотел и све у реду и одлична зала за игру, има доста кисика и доста места за игру. То не е сваки дан тако. И могу речи још не у сваком турниру организатор пита шахиста дали нешто треба или све у реду. Обично нема бриги што играј како можеш и тоа е твој проблем. А тоа е другаче. Затоа јас сум задоволен. Хвала вам на задоволство. Сад да вас мало вратим у прошлости. Кад сте тачно први пут заиграли шах? Јас сум упознал како ходеju со сви фигури, нешто у 6 година, али почел сам учити шах у 7,5 години. Колку време проводите да би истренирали, да се спремите за турнире? То тешко речи. Понекад радим по пуно сата на дан, понекад опце ништа не радим, јер знаете, ја веќе нисам млад и знам доста за шах и понекад за мене е битно да се одморим, рецимо, јер психологија има велику ролу шаху понекад. Тако. Но мислим да нормално од 4 до 6 сата на дан тоа е доста. На моје огромно задоволство, до мене е една дама која на некој начин треба да ги разруши бариерите, дека само мажите играат добро шах. На самиот почеток здраво за дамата која ни доаѓа од Бугарија и добре дојдовте топло во Македонија. Ми споменавте дека по втор пат сте тука. Да, и причината за втори пат да сам тука е именно турнира Опена во Скопје. Како го откривте овој меѓународен шаховски турнир? Рекламата е доста добра и миналата година научих, че ще има такъв турнир. Организаторите предоставят чудесни условия, така че няма как да се пропусне. За първа година беше миналата година и останах изключително доволна. Не случайно тази година има 2 пъти повече участници, което означава за свидетелство за добрата организация. Во Македонија, иако е 21 век, се уште имаме предрасуди кога е комбинацијата мажи-жени во комбинација шах, често пати мажите сакаат да се покажат дека тие се главни и генерално подобри. Каква е состојбата во поглед на надпреварувањето во спортски рамки? Кој важи за подобар, мажите или жените?
Мъжете са по-добри, тъй като от много по-дълго време се занимават и конкуренцията е много по-голяма. Много малко жени са склонни да се отдадат на това нещо изцяло и да се занимават така сериозно. И поради по-малката конкуренция все още мъжете са по-добри, но се променя. Да. Какви се вашите амбиции во поглед на ова надпреварување годинава тука во општина Карпаш во Скопје? Какова е вашата цел, вашите очекувања од овој турнир? Да. Боря се за женската награда, разбира се. И колкото се може по-добре. Миналата година не играх много добре, тази година се надявам да е малко по-успешна. Имате ли некоја шахистка во светски рамки која била на некој начин ваш идол и ве потикнала и вие да почнете да играте шах? Разбира се, Антоанета Стефанова. Няма начин. Тя е пример не само за България, за целия свят. Ви благодарам, ви посакувам успех и се надевам дека следната година повторно ќе бидеме тука и тоа со остварен ваш животен сон. Благодаря и аз. 15 пати доаѓање во Македонија е импозантна бројка. Што ве навлече на толков број? Ами първо имам много приятели още от много отдавна в Македония. Много от колегите, които играят шах, също се познавам. Играя за македонски клуб Гамбита Секосе. Играл съм и много турнири и освен това държавата ми харесва почти навсякъде, и Скопие, и Струга, и Охрид и други места. Како се чувствувате, какви се вашите очекувања од ова надпреварување, од ова издание на турнирот? Ще видим. Очакванията ми са много високи, но ще видим. По-добре да не говорим прекалено рано. Какви се проценките, кој ви е вистински непријател, ако може така да се каже, во поглед на вашата категорија? Не, конкуренцията е голяма. Играят почти всички най-добри шахматисти на Балканите и не мога да кажа точно този ще ми е конкуренция или друг, но много добри играчи има на турнира.